Непрописно паркираните автомобили по улиците проблем за пожарникарите. Со пожарникарните возила не можат на време да пристигнат до пожареното место. Овој проблем постои од секогаш, но од година в година се повеќе автомобили има, а поголем дел од нив се паркирани по улиците, велат од Територијалната противпожарна единица од Делчево. Оттаму апелираат, особено во летниот период кога бројот на пожари е поголем, улиците да бидат слободни, за да можат пожарникарите со своите пожарникарни возила на време да пристигнат до пожарените места. И еве, апелирам до граѓаните да ги паркираат своите возила во гаражите, а не да ги оставаат на улиците, затоа што се блокирани овие улици. Значи, и секој момент е битен за нашите интервенции. Освен што не се стигнува на време до пожарот, се случува паркираните возила да бидат оштетени. Таков случај е регистриран при еден од последните пожари на куќа во Делчево, кога еден од паркираните автомобили беше оштетен од страна на противпожарното возило. Значи, да, има оштетено едно возило паркирано. За нас пожарникарите паркирањето претставува огромен проблем, затоа што граѓаните несовесно ги оставаат своите возила, ги зафаќаат тесните улици, така што кога за нас и секундите се броени, а ова е многу битен фактор. Вакви апели се упатуваат често од страна на пожарникарите. Останува само да проработи свеста на граѓаните, бидејќи брзината при интервенирање на пожари е најважниот фактор за спречување на големи штети.